Да, се враќаме во студио, тука го имаме поранешниот амбасадор Ивица Боцевски. Господине Боцевски, добре дојдовте повторно во студио 10 на телевизија 24. Добре најдов. Напишавте една прилично интересна колумна која се однесува за состојбата на Македонската православна црква Охридска архиепископија. Напишавте веднаш после оној проглас на Вселенската патриаршија, а пред прогласот на Српската православна црква од вчера, пред соопштението, така да имаме една сега веќе дополнета ситуација, јас би кажал, после прогласот на Вселенската патриаршија. Па еве веќе има многу дилеми во јавноста за што се работи, што добивме сега со ова, каков е статусот на Македонската православна црква. Вие кажете ми што мислите, особено после соопштението на Српската православна црква. Па ако прецизно го читаме соопштението на Српската православна црква, испаѓа дека Македонската православна црква доброволно се откажала од одлуките за автокефалност и се вратила во ситуацијата која што имала во 1959 година, кога и била призната најширока можна автономија во рамките на Српската православна црква. Така, ако го читаме текстот на тоа соопштението, дека во иднина ќе има некакви преговори за идниот и евентуален конечен статус, така беше нешто, да. на Македонската православна црква. И еве, ајде да видиме сега кои се дилемите околу целата оваа работа. Вие знаете, не мора да објаснуваме дека во православието секоја нација има своја посебна црква. Тоа е така организирано. И од тука беше и стремежот на Македонската православна црква за автокефален статус, односно за статус независен од Српската православна црква. Кон тоа се надоврзува една друга работа. Имено, српската нација во минатото беше далеко повеќе инклузивна како нација. Вие се сеќавате дека србите во својот пантеон го имаат, и сега го имаат, нели, и го имаа, Иво Андрич, кој што е католик, значи србин католик, така се изјаснуваше. Понатаму и Меша Селимовиќ, еден од најголемите автори од поранешна Југославија, беше член на Српската академија на науките и уметностите и иако муслиман по вероисповест, се изјаснуваше како србин. Ви имате и Мехмет Паша Соколовиќ. Мехмет Паша Соколовиќ. Не, меѓутоа сакам да кажам, добро, Мехмет Паша Соколовиќ е сега дел и од националниот наратив на србите и дел од националниот наратив на бошњаците, така што меѓутоа тука станува збор за луѓе од скорешното минато, кога веќе се издвоени, нели, и хрватската нација како посебна и денеска бошњачката, претходно муслиманската нација, нели, 93-та конгресот. Меѓутоа во моментов на Балканот сметаме дека некој е србин доколку припаѓа на, ајде така да го наречем, културолошкиот круг на Српската православна црква, односно дури атеистите кои што културолошки го имаат своето вкоренето со Српската православна црква се дел од оваа поширока српска нација, така да кажем. Да. И токму од овие причини е поривот на македонците да имаат своја посебна автокефална значи самовозглавена, значи со поглавар кој што самите си го бираат своја црква, односно без разлика што ние сме блиски народи, сепак да имаме не автономија, туку целосна независност како етнос и како црква. Тоа е целата работа. Меѓутоа не е само тоа. Значи ова ја го гледам од историски аспект. Да ги лишиме овие духовните и канонските работи од страна. Значи целокупното македонско национално будење започна во 19 век како отпор кон турската световна власт и кон грчката духовна власт. Да не заборавиме, фанариотите, фанар, Вселенската патриаршија. Во 5 векови турско робство, што го нарекуваме ние во Македонија, беа инструмент на тоа турско робство. Тие не пружаа отпор, тие беа сраснати со институциите на Отоманската држава. И не само тоа, туку грчките владици во Македонија, низ вековите, тие 5 века, биле еднакво непопуларни како и турските аги и бегови. Едниве биле феудалци кои што го експлоатирале народот, другиве биле духовници кои што исто така го експлоатирале народот. Еден од најнепопуларните даноци за време на отоманското владење се викал владикарина. Што било тоа? Кога ќе требало да отидеш во црква, покрај сите намети кои што ги плаќаш и даноци, плаќаш нешто и за владиката. Владиките биле грци, не учеле локални јазици, еве тогаш нели македонскиот не бил кодифициран, ама некој за да биде владика требало да го знае јазикот, нели, на локалното население не сакал да го дознава. Тие биле најчесто аристократи од Фанар, грчки аристократи од Фанар, кои што
гледале само овдека да дојдат, што велиме да се ги напомнат бисаѓите и да се вратат назад. Сега, отпорот на македонците почнува кога се сеќавате прво во Малешевијата, каде наш колега Маријан Николовски почнуваат да ги бркаат грчките владици и бараат владиците да бидат локални, наши, македонци. Значи, таа борба. Не само тоа, туку против таа борба, грчката црква, Вселенската патриаршија настапува многу сурово. Нашите двајца големи дејци од природбата, браќата Миладиновци, се убиени во турски затвор, зошто на наговор на Вселенската патриаршија. И не само тоа, тие се против секој момент поврзан со македонското национално будење. Да продолжиме понатаму. Во Егејскиот дел на Македонија, во Костурскиот крај. Костурскиот крај е еден од најздравите краеви населен со македонци во Отоманското царство. Тие праќаат еден владика Каравангелис кој што таму почва една крвава граѓанска војна, меѓумакедонска. Тој ги плаќа андартите, грчките четници, да ги носат главите на македонските војводи и на македонските попови, со цел да хеленизира таа област. Тоа продолжува и откако 1912 година Егејскиот дел на Македонија го зема Грција, црквата, грчката црква, Вселенската патриаршија, представува инструмент за хеленизирање на тоа население. Еве, вие видите самите. Дали постои ваш пријател, што ги викам популарно егејци, нели, кој што не е атеист. Тие се сите многу атеизирани, затоа што во нивната свест црквата како институција била инструмент за нивна хеленизација. Немале каде да одат. Да, и сега види, и не само тоа, Македонската православна црква, ваква каква што беше до завчера, беше победа на македонскиот народ против тие тенденции. Дека ние сами ќе имаме своја црква со наши владици, кои што се дома избрани, кои што промовираат македонската култура, кои што проповедаат на македонски. И сега видите, зборуваме за тој томос за автокефалија. На Македонската православна црква и треба само еден томос. Томос од македонскиот народ, дека е негова национална црква, ништо повеќе. Добро, во однос на одлуката на Вселенската патриаршија, ајде прво за тоа да видиме. Да. Значи, ве разбирам поентата, што сакате да кажете. Но сега, дали држи таа теза за нешто што се случувало пред 150 години, дека според тие историски консеквенции и наративи треба се уште така да ја прецепираме Вселенската патриаршија денес? Тоа ми е прашањето. И второ, во самата одлука на Вселенската патриаршија ми се чини дека спорен е моментот во однос на непризнавањето на името Македонска православна црква, каде што тие го признаваат само терминот Охридска архиепископија. И затоа искрено ги слушав представниците на МПЦ, кои прилично скромно, но малку излегоа во јавноста. Тие велат, барем според нив, дека тука и нема нешто многу спорно, објаснувајќи ги сите околности поради тоа непризнавање на МПЦ и дека не е ништо ни страшно што се признава континуитетот на Охридската архиепископија што така се перцепира, бидејќи тоа го објаснува на некој начин како она за името што беше со Грција како двојна формула. Ние ќе се нарекуваме како сакаме, а они ќе не нарекуваат Охридска архиепископија, а останатите цркви исто како сака. Ајде прво се да тргнеме од една работа. Значи, еден од бранителите на оваа одлука во јавност излезе со теза дека никој не може да го одземе од колективното сеќавање на македонскиот народ фактот дека црквата се нарекува Македонска православна црква. Меѓутоа, кога кажете колективно сеќавање, тоа значи дека тоа било во минатото. Дека црквата веќе не се вика Македонска православна црква. Добро, но тоа се уште не е така. Ама не, така излезе да го брани. Еден од најголемите бранители вика, добро, никој не може од колективното сеќавање. Колективно сеќавање за нешто што било порано. Зборуваме за фактичка состојба. Во однос на тоа што го рековте, дали Вселенската патриаршија е иста од пред 150 години, еве да видиме каде не е иста. Не е иста затоа што Отоманската држава веќе не постои. Сега постои Републиката Турција. Значи веќе не е инструмент на Отоманска држава, ја нема Отоманска држава. Тоа не е. Што е? Грчка црква е. Значи покрај тоа што постои Грчка архиепископија, знаете дека вон Грција во диаспората, во грчката диаспора, сите грчки цркви припаѓаат на Вселенската патриаршија. Тоа прво. Второ, затоа што по оваа размената на територијата на населението и други непријатни случаи што се случувале меѓу Турција и Грција, веќе нема значително грчко население во Република Турција. Значи таа Вселенска патриаршија е само еден костур, еден реликт на нешто што порано постоело.
порано постоела таму жива црква, која што на територијата на денешна Турција имало многу православни христијани. Да, но така таа сепак е некаков неформален центар на Не, православието. види, така тие себе си се представуваат. Тие се реликт од средновековието, ништо повеќе. За разлика еве да речеме од Ватикан, кој што се наоѓа во Италија, која што е една од вриежот на католичката црква, ваму нема верници. Во најзафрлената црква било каде во Македонија има повеќе верници отколку што има Вселенската патриаршија. Во Турција има поише владици на Вселенската патриаршија отколку што има верници. Вие сега настапувате како македонскиот Мартин Лутер. Значи сакате Зошто? да не го признаете авторитетот на Вселенската патриаршија. Ама видете, во православниот свет. зошто да го признавам авторитетот значи мене ми е битно како верник, како македонец и православен да си имам своја црква која што ќе ме опее на македонски. И кога се крштевам, и кога се венчувам, и кога се заминувам на нови свет. Не ми требаат мене грчки владици, шо ќе ми се. Добро, Значи, не зборам како Мартин Лутер, зборам реално. добро, пак да се Значи, вратиме еве И сега на да се вратиме на Вселенската патриаршија. канонското. Тие се еден символ, добро, во ред. Меѓутоа, тие се дел од тие византиски цркви кои што се каде што се грчки владици. Значи тоа е дел од таа грчка екумена, така, грчка православна екумена, така да наречем. Меѓутоа во делот, нашиот дел, значи Во однос на тоа што го кажаа за нас. тие рекоа дека нашата црква е канонска. Добро, канонска е нашата црква. Тие рекоа дека тоа е посебна, тоа е моментот да речеме кој што е интересен, кој што вика дека тие е посебна хиерархија во православието. И овој момент нели беше поздравен од сите дека на тој начин се оивичува дека овдека живее посебен народ, кој што не е ни бугарски, не е ни српски, не е ни грчки. Еве, тој момент е интересен во тој нивни проглас. Добро, и секако Меѓутоа, враќањето на да. МПЦ во канонско единство со сите останати православни цркви. Видете, ама тоа е кому е значено тоа, еве, да ве прашам. Па претпоставам за МПЦ, не знам. На владиците. На кого друг му е еве, на кој верник да излеземе на улица, тоа му е значено. Никому. Мислам дека тоа е чекор кон автокефалноста за тоа. Автокефалноста е, пак ќе кажам, значи фактот дека оваа црква се потпира само на народот кој што ја сака. Оваа држава се потпира на народот што сака да има своја држава. Значи, Не на признавање или на било мислите што. дека тогаш МПЦ треба да се откаже од барање на автокефалност од останатите православни цркви. Па не гледам зошто. Факт е тоа. Додека овдека има верен народ, кој што ги следи каноните на православната црква, што е тоа толку значајно? Меѓутоа, во ред, еве, да разберем дека и таа нивна потреба да имаат некакво се организирано општење со црквата, еве сега ќе општа, ајде да видиме како ќе општиме. Тоа што ми пречи, еве да речеме, тоа што народов остана без имен, факт е тоа. Овој народ себе се нарекува македонски. Ја не знам сега како тоа ќе го изведеме околу целата оваа работа. Мене ми пречи, искрено кажам, но оваа црква јас се сваќам само како македонска православна црква. Така сваќаат и сите во светот. Дополнително Добро, но видите, сега внесува- нема никаква индикација дека таа ќе се го смени името. Тоа ни МПЦ го кажа на никој. Нека остане така. Ај дај Боже, нека Сега биде така. никој не каже дека ќе го Дај менува Боже, името. дај Боже, нека Барем остане така објаснуваат владиците. Друго, еве, вознемирени се луѓето во нашата диаспора. Знаете дека со некои акти на Вселенската патриаршија, епархија од Украинската црква преминаа под нивно раководење, под нивни владици во украинската диаспора. Еве, јас сега ќе ви кажам отворено. Македонска диаспора тоа нема да го дозволи, ни подразно. Со незе да раководи било кој владик, освен македонски владик. И така треба. Добро, Така но треба. мислам и тоа го слушнав и објаснувањето од МПЦ дека тука ништо не се менува. Исто Дај така, Боже. дека Дај тоа Боже. тие вела дека и кога во 1967 година кога прогласеле автокефалност, Добро. така го слуша владиката Петар, дека и тогаш во самата одлука тогаш на МПЦ стоело дека тие се надлежни на територијата на тогашната СРМ. Таква била одлуката, уште тогаш на МПЦ. И вели црквите во диаспората се организираат според законите на тие држави тамо. Тука и нема многу простор за маневер. Да речеме во Австралија има закон за цркви, организираш и тоа функционира. Сака да каже не е тоа баш така дека не е ни важно дали се смета дали е надлежна за диаспората МПЦ тука или не, дека Не, има правила во друг начин православниот свет, например, зошто нема македонски цркви во Србија. Зашто тоа е територија на Српската православна Да, црква. каде што има матична Меѓутоа, црква, има да. и други работи. Например, има Руската црква има подворје во Белград, Српската црква има подворје во
во Москва. Значи има и такви работи каде што Како се соработка, да речем. Не само соработка, каде што се дозволува на тој етнички принцип, нели? Некој поп од една црква во друга црква да проповеда и така натаму, но тоа е регулирано на некој начин. Значи претпоставувам дека сега кога ќе се регулираат работите меѓу македонската и српската православна црква, ќе треба и тоа да се регулира. Односно како нашите Добро, македонци, тоа е многу поинтересен дел, Ајде. ова со српската православна Не, црква. меѓутоа пак ќе кажам, Значи, значи вака, пазете, има една поговорка и јас се раководам од таа. Вели Тимео Данаос е дона ферентес, односно како да кажеме тоа? Имајте страф од грците дури и кога дарови ви носат. Значи, не им верувајте на данајците и дарови така, кога носат. еве, И така е преведено. не Така е знам, преведено, точно. Меѓутоа, еве, пазете, историјата е учителка на животот. Ја тоа постојано го велам. Ако не знаеш како некој ќе се однесува, погледни во неговата историја. Значи, од тој фанар кон нас нема ништо добро дојдено во овие 1200 години, така што и сега јас сум малку подозрив, еве. Не им верувам, дури и кога дарови ни носат. Да видиме за каков дар станува збор, да не е некој кукавичко јајце. Добро, ми се чини дека Македонија е многу специфичен случај во се, тоа особено во тие интеграции во барањата кои ги имаат, значи специфичен случај едноставно тоа мора да се признае, така да не е спорно човек да биде сомничав, да. Секоја нова држава кога излегува и секој нов народ кога се еманципира во историјата, значи не сме ние со ништо специфично. Значи секој народ кога го остава својот трак во светската историја, кога зачекорува со своја држава, со своја посебност, тоа секогаш е трнлив пат. Значи секогаш просторот не ви го даваат. За просторот вие треба да се изборите. И никогаш не е лесно. Им било ли лесно на ирците после 1000 години да обновуваат своја држава против една од најголемите империи што ја видела земјината топка, против британците. До ден денес се ветраат проблемите околу тоа нивно излегување како држава. Дали им е лесно, да речеме, една друга нација од поранешна Југославија? Дали им е лесно на бошњаците во тоа нивно зачекорување во светската историја? И ден денес. Оспорувањето е слично, на целиот Балкан. Значи, никогаш нема вам да ви дадат вака држава на тацна или признание на тацна. Таа работа треба да ја заслужите. Таа работа не ја заслужите со тоа што го молите тоа во својот довчерашен крвник и джелат, него со тоа што ќе му покажете дека вие сте достојни и вие ќе ја браните таа ваша посебност и таа ваша државност. Така гледам и кон нас. Значи, ние мора да ја одбраниме нашата посебност, не со молби, него со тоа што ќе обстоиме дека сакаме посебност. Добро, Боцевски, во однос на соопштението на СПЦ, се вели вака, имам од прилика, вели СПЦ понуди каналско единство преку автономија на МПЦ. Вели решен е спорот што датира од 1967 година, кога Македонската православна црква се одвои од СПЦ. Тоа го цитираат српските медиуми и се вели се поздравува прифаќање на општо признатиот канонски статус на најширока можна автономија, односно целосна внатрешна независност на МПЦ, доделен во 1959 година. Значи, ова не знам нема дали пишува таму дека нели има писмо испратено. Да, има писмо. Сега Значи, по мене сега, еве се може грешам. Јас мислам дека од вчера Македонската православна црква доброволно се откажала од автокефалност. Па тоа сакам прво да видиме што е ова, што значи ова. Значи, ако значи статус од 1959 година, што значи? Автономија во рамки на Српската православна црква. Значи дека од вчера поглавар на Македонската православна црква не е Дедо Стефан, тука е патриархот Порфири. Така е, нели? Ако си автономен, има некој над тебе. Ако си автокефален, нема никој над тебе. А што значи вториот дел кај што вели со целосна внатрешна независност? Вели најширока можна автономија со целосна внатрешна независност. Па тоа е веројатно како што се вие во рамки на Руската православна црква, тие белоруската, украинската, молдавската и така натаму, или во рамките на Руската православна црква има такви автономни цркви. Меѓутоа, сега не знам што значи ова и во однос на синодот. Дали српскиот синод се проширува со македонскиот синод? Што значи за поа на Јован? Каде се тие во целата ова приказка? Немаме се уште став од МПЦ значи, за ова, немаме објаснување. Па треба да објаснам. Значи, дали
од вчера Македонската црква и натаму автокефална, тоа е и која е содржината на тој акт, тоа писмо што го пратила МПЦ до СПЦ. Што пратиле таму? Се откажуваме од автокефалноста? Ја поништуваме одлуката, после тоа е одлука на Црковен народен собор од 67-та година. Значи и црквата и народот донесе одлука за автокефалија. Како таа одлука се отповикува без Црковен народен собор? Кој им дал право, легитимитет за таква работа? Ова се легитимни прашања. Ние во недостигна информациите на информација може само да прашуваме. Значи, проблемот е што еден дел од јавноста е уплашен дека ова е нов преспански договор, уште по лош за нас од преспанскиот договор. Токму до нас што го зборев, затоа што ако е овичена српската нација со надлежноста на Српската православна црква, значи дека ние сме вчера некој дел од српската нација или ова, значи мислам, можеби претерувам. Меѓутоа ова е природно логицирање. Природно логицирање. И тоа се стравовите. Значи друг страф е да речеме кој што го слушаме дали е ова обид за нарушување на македонско-српските односи кои што беа мощно добри постојано последниве години со активностите на претседателот Вучич, вакцините, маслото за јадене, пшеницата и така натаму, дали некој се обидува да ги наруши македонско-српските односи со оваа работа? Па може да се гледа и сосема обратно како подобрување на македонско-српските односи, бидејќи се зборуваме за решавање на црковниот проблем. Но дали народот ќе ја прифати таа работа, ако се решиме вака како што решава? Знаеш, тоа се дилемите. Зошто македонско-српските односи се добри генерално? Затоа што србите се единствениот народ на Балканот што го признаваат македонскиот народ со сета своја посебност, без никакви огради. И сега ставаме проблем кај што го нема. Боцовски, значи, ова се стравовите, сакам да ги кажам, значи видете, јас сум убеден, ја не сум од оние што се дефетисти и катастрофичари. Меѓутоа, јас сметам дека македонскиот народ сака своја автокефална црква, македонскиот народ сака своја независна држава Македонија, не северна, него Македонија. И тоа ќе си дојде до израз. Кога тогаш? Независно што се случило. Баталета, преспански договор, геополитика, овој бил вага, окей, народот бил понижен, имало домашни предавници, предпишале тоа што подпишале, ги нема веќе. Не е битно, ќе одговара за тој ден, политички, пред историјата, кривично, не е битно. Меѓутоа, народов си сака своја држава и своја црква. Јас сум убеден дека до тоа ќе дојдеме. На овој или на оној начин. Добро, вие, освен амбасадор, сте били порпарол на влада, сте биле вклучен во високата политика, знаете како функционираат и овие работи, знаете како функционираат тие невидливи сили кои не ги гледаме ни, кои јавноста не ги гледа секогаш. Она што... Мислите на меѓународните сили? Па пред се разбира. Добро. На меѓународните, и на сите други кои може да влијаат, се разбира, но тоа се тие. Знаеме, претходниот премиер, господинот Заев, тој никогаш тоа не го кажа дека е план, некаков крупен, но се чини дека тој се обиде со еден удар да ги реши сите проблеми на Македонија со соседите. Значи, сега вие дали ќе се согласите, дали е тоа добро или лошо, ќе може да дебатираме, но тоа очигледно беше неговиот план. Значи да го затвори договорот, да го затвори прашањето со Грција, да го затвори прашањето со Бугарија, со оној договор со Бугарија се обиде неуспешно, се разбира. Тоа го гледаме денеска. И сега ова прашање до Вселенска, ова барање се извинам до Вселенската патриаршија е пратено пред 3-4 години отприлика. Нели за решавање на автокефалноста на МПЦ и знаеме дека и највисоките македонски представници, меѓу кои претседателот Пендаровски, неколку пати праќаа писмо до Вселенската патриаршија за што побрзо да се изјасни за ова прашање. Сега сакам да ја прашам, дали мислите дека ова е некаков поголем, поширок план за решавање на тоа македонско прашање, кој сега од ова што го гледаме, угоре удолу не е баш толку успешен, но сепак наликува на некаков проект за затварање на сите тие рецидиви. Дали македонското прашање ќе биде решено ако Македонија биде поделена помеѓу Бугарија и Албанија? Ќе биде решено. Дали јас сакам така да биде решено? Не сакам. Како ќе биде решено ако се подели? Ке нема да постои, да. Решено. Нема да постои. Не постои, така. Така ќе биде решено, да. Ќе биде решено? Да. Сакам јас така да биде решено? Сака македонскиот народ така да биде решено прашањето? Ова е како знаеш, ти имаш спор со комшијата, сака ти ограбне детето, ти му го даваш детето. Така ги решаваш заедно проблемите.
Значи, проблемот го реши со тоа што го направи поголем. Тоа не е решавање на проблемите. Решавање на проблемите е ако дојдеме до некоја си точка што е прифатлива од наша страна, што е прифатлива од другата страна. А ние дојдовме до точка што е тотално неприфатлива за оваа страна, а прифатлива за другата страна. По сите параметри. Еве, дел од тие работи, пак еве ќе кажам, нели, дел од тоа решавањето на проблемите на соседите со Заев беше влашување на односите со Србија. Па ги молеше за вакцини. Добро, јас зборам за еден многу поширок контекст, тој дневно политички да речеме. Са поширок план сакаш да кажеш дека веројатно некоја голема сила сака да го реши Па македонското видите, прашање. многу ми е чудно да е случајност да го имаме, нели, Преспанскиот договор, па договорот со Бугарија и сега црковното прашање со Србија, некако ми е логичен след на околности. Не знам дали вие се согласувате со мене. Не се согласувам затоа што види. Многу е случајно за да биде што сака еве, што сака тие актери. На пример ова што го кажав, не го кажав јас, во 2014 година сте чуле вие за Џорџ Фридман, овој Стратфорд што ги имаше, така? Се разбира, да. 2014 година има едно предавање во Белград. Кај што ова го црта буквално, решавање на македонското прашање со некако подела меѓу Албанија и Бугарија. Тоа да не е планот. Па не знам дали е тоа планот. Јас зборувам за ова што се случува, да. Зоран Заев, ако велите дека Зоран Заев бил експонент на таа политика што сака да ги реши сите проблеми на Балканот. Зоран Заев во едно интервју за БГНС рече дека Југославија не поделила нас и бугарите, така? Да. Дека сме имале заедничка историја, заедничко минато и така натаму. Значи тој го призна тоа решавање на тој начин, со тоа што ние ќе отидеме во прегратките на бугарската нација. Зоран Заев ја призна и ја спроведуваше тиранската платформа, што е другиот дел веројатно од тој план. Сега тој е тој планот. Јас мислам дека ако некој план треба да постои, тој план треба да биде Република Македонија како самостојна суверена држава со признат македонски народ со сите своји културолошки особености, со призната внатрешна мултикултура помеѓу сите и како унитарна држава, функционална држава, интегрирана во Европската унија и НАТО. Тоа ја така го гледам. Не, тука е друга прашањето. Јас не сакам сега ни да се навраќаме да го анализираме Преспанскиот договор и договорот со Бугарија, туку прашањето ми е дали мислите дека е случајно ова со СПЦ? Што токму сега се решава. Не е случајно, затоа што види. Има ли некаков проект позади ова? Тоа е прашање. Веројатно има, еве ги моите дилеми. Ова да не е проектот. Да не идеме како слепи кучки во некој таков проект. Значи, види, кога има вакви ситуации, војна во Украина, руска инвазија врз Украина. Токму тоа. Тоа е дополнителен фактор. Балканот повторно како игралиште на некои големи сили, некои големи интереси. Значи, досега во секоја таква игранка, освен Втората светска војна, Македонија излегуваше со куси ракави. И Македонија губеше. И јас сум уплашен. Значи, види, и не само тоа, после нашата независност, ние имаме една цела серија на порази, како нација. Вклучително и Преспанскиот договор. Значи, решавање на проблеми на наша штета. Поучено тоа искуство, јас вака зборувам. Значи, ја не сакам и оваа работа. Пази, никој нема да ги земе нашите цркви и манастири. Наши се. На македонскиот народ. И овие македонските владици, тие македонски владици на што израснале? На волјата на овој народ има свој владици. Дури и да влезат некаде кај што не треба да влезат, таа работа ќе се отповика. Не може меѓународни сили да одлучуваат за тоа како јас верувам. Еве, ти дома, например, која год сила бе да тргне најголемиот насилник измеѓу тебе и твојата сопруга? Ке се откажеш ти од својата сопруга? Од своето дете? Ни подразно. Значи, зад македонската црква стои македонскиот народ. Зад македонската држава стои македонскиот народ и неговите желби и стремежи. Што сакат нека... Еве, знаеш кој друг ја разбиваше македонската црква? Кој? Али Ахмети. Нели направи верска заедница на православните албанци во Македонија? Да. Која што е мртва буква на хартија. Значи, не може да има црква без верници, така? Сакаш да направи паралелна албанска црква во Македонија. И што му е проблемот? Нема верници. Сакаш ли Српската православна црква со православната Охридска епископија и Вселенската патриаршија, да се разбереме, заедно беа во тој потфат? Да направат паралелна хиерархија во Македонија. Зашо тоа не заживеа? Нема верници. Никој не отиде во црквата на Јован. Значи, тоа е тоа што сакам да го кажам. Да, знам,
значи, јас целосно поддржувам Македонската православна црква како национална црква на македонците, ништо повеќе. А фактов еве сега ова што се случува во моментов, ако ова е некаква си гениална дипломатија црковна, која што треба да доведе до автокефалност на Македонската православна црква, браво. Ке излезам ке кажеме ке тебе на телевизија, сгрешив. Меѓутоа најчесто ние останувавме со куси ракави. Најчесто ние не бевме гениалните, него ние бевме оние кои што беа гениално излажени. Добро, пошто И тоа ми е стравот сега. Не знам дали ме разбираш. Бидејќи Значи, види, пишува таму, како пишува, евентуалниот крајен статус на така? Да. До ја тука го немам интегрално, значи, соопштението, но имаше таков пасус, да. И сега што значи тоа евентуалниот крајен Како се дава можност за понатамошно преговарање на МПЦ за... И сега види, ако МПЦ стане утре евентуален автокефална во ред, меѓутоа да не биде ова како со 3 месеци на Кирил Григоров, Обединети нации, се сеќаваш на тоа, нели? Да. Дека референцата ќе остане 3 месеци, па што се случи на крај го изгубивме нашето национално име. Грција дадоа, Македонија предадоа на грците, во Преспанскиот договор така пишува дека Македонија е грчка, а ние сме некоја северна. Значи Да. исто така и за ова прашање, значи Македонската православна црква ја има полната поддршка од овој народ да се биде Македонска православна црква. Без разлика дали ја признава Цариград, дали ја признава Пеќ, Белград, дали ја признава Трново, Бугарија, тотално небитно овакво. Или Москва. Сега па и тоа исто е, знаеш, сега во целата оваа работа во православието, точно е Вселенскиот патриарх има таа историска роља, така? Да. Меѓутоа, силата на верниците за Руската православна црква како најбројна црква во... И сега, зашто врз мој грб Цариград и Москва да се тепаат? Зошто да влегувам во туѓи игри? Боцевски, дел од вашите размислувања, ајде да речеме, може да онака да влезат во оние теории на заговор, дали Македонија се подели, дали Не бе, па Албанија и ме Бугарија, ти дали кажам, тоа се анализите. па ти праша се, дали, да. па и ова е теорија заговор кога ти ќе тргнеш да зборуваш, мрачни темни сили. Ја нели? имам уште една, Така, еве. Мене ми е најлогично од ова, Да, нели, соопштение на СПЦ, дека Македонија, или поточно речено македонците, се враќаат во прегратките на Србија. На некој начин, тоа македонско национално ткиво директно се турка кон српското. И се ова не е теорија на заговор? Па да, ја кажав, да, намерно кажав дека е теорија на заговор, да. Но така ми наликува, искрено, онака лаечки од ова соопштение. Бидејќи ако автокефалноста на МПЦ се враќа чекор назад, во автономија, во рамки на Српската православна црква, логично ми е дека македонското духовно ткиво се бутка кон српското. Ја ако тоа го кажав, нели, како еден страв кој што постои кај македонскиот народ, и мислам дека МПЦ треба да излезе да се објасни сега. Мислам, ова што молчат не им оди во прилог на владиците. Значи, знаеш што е лошото? Лошото е кога теренот го пропушташ на... Кога ја оставаш јавноста без одговори, растат чудовишта. Еве, ко ние двајца овде што правиме сега во И работата е после треба со нив да се справиш. А шо ако заживее еден ваков муабет помеѓу македонскиот народ дека направиле предавство? Како ќе се исперат од таа работа? А такви работи излегуваат затоа што никој не излегува да објаснува што се случува. Или излегуваат политичари. Или излегуваат аналитичари. Ма не ми се нерелевантни. Јас сакам да излезе Дедо Стефан да каже, да излезат другиве владици да кажат. Значи, тоа има тежина. Зошто го оставаат теренот на други ликови? Не е потребно тоа. Или, например, еве сега, одлуката таа за Цариград ја коментираат луѓе кои што знам во животов не влегле во црква, не биле на литургија. И такви работи има. Добро, МПЦ беше прилично активна во поглед на, па не сега официјално да речеме МПЦ, но дел од владиците, па дури и владиката Стефан, во однос на коментирање на актуелни политички случувања, за пописот, например. За пописот беа неправдани. За пописот. Види, тоа не е теорија на заговор. Предходно, ова не е теорија на заговор, ова кажувам се правиле. Ова околу пописот не е теорија на заговор. И за Преспанскиот договор. Види, постоел системски план да се намали бројот на христијани во државата, православни христијани. Затоа што, еве, гледаш, не било, за разлика од другите деноминации во државата,
на христијаните не им било понудено да се изјаснат дали се православни, католици и така натаму, туку се правеле некакви експерименти со цел да се намали бројот на православни во државата. Факт е тоа. Излезе овој, како се викаше, Вангел, или како се викаше овој на статистика. Да. Да каже дека тоа било слободно, нели? Симоновски, да. И дека, како рече, во Италија, нели, им било понудено, ако сакал прецизно се изјасни, некаков си список. Па зашо кај нас не го понудија тој список? Добро, но видите сега... И се пази, православните христијани во Македонија беа поделени во две групи. И беше намален бројот, значи, некој систематски одеше на тоа да го намали, тоа е етничка игра, тука знаеме, затоа што види, овој попис не беше попис на Македонија, овој попис беше попис на ДУИ. Видите, поголем проблем беше во бојкотот што се направи, тука се направи многу поголема штета отколку со тоа, сега реално зборуваме. Види се, 100.000 луѓе не се потпишаа во држава поради бојкотот. Вие верувате дека помалку од половина од народот овдека се православни? За тоа апсолутно се согласувам, но со бојкотот се нанесе поголема штета. Цела диаспора не се попиша. 100.000 луѓе не се попишаа во државата. Целата диаспора не се попиша заради нашиот внатрешен бојкот. Диаспората не се попиша, ќе ви објаснам и зошто. Значи имав еден разговор со еден виден интелектуалец од диаспората сега скоро викендов. Преспанскиот договор беше шок за македонците во диаспората. Ќе ви кажам пример. 5000 културни друштва во Австралија. 5000, знаете која е таа бројка? Културни друштва. Се соочуваат со празни простории, со луѓе кои што веќе не доаѓаат. Па добра, Некој го скрши македонското во луѓето од диаспората. значи се откажа од државата. Па државата се откажа од себе, си го промени името. Како да не, мислам. Добро, тоа е нивна перцепција, тоа не е така. И моја перцепција тоа. Па добре, ваша, ама и моја перцепција. ако се откажале они своеволно. Не се откажале од државата, они само велат. Они велат само дека таа држава веќе не ги штити нашите интереси, таа држава е под окупација. И ги разбираме, овдека излезе премиер на Македонија да каже дека ние бугарите сме еден народ, на БГНС. Дека Југославија не раздвојувала. Ма вие сами откажавте, да не воруваме, вие сами откажавте не треба да сме дефетисти, но тоа е апсолутен дефетизам. Они значи се откажаа од својата држава. Токму Едноставно затоа не се попишаа. Токму затоа еве јас сум во моментов активен во критиката, затоа што им велам на нив дека Македонија е наша држава и Македонија мора да ја браниме и им се извинуваме за сите неправди кои што излегуваат овде. Оваа држава не ја водеа луѓе со полна деловна совест. Ова луѓе ја водеа луѓе кои што имаат други планови. Не знам кои се тие планови. Еден ден Зоран Заевка објасни дали он ова не е теорија на заговор, пораки он му праќаше на мен дуктачи дека некои повисоки од горе го спремаат. Ај нека каже што го спремале. Добро, се враќаме на МПЦ. Сакам да кажам се инволвираа во многу актуелни политички прашања, сега ние отидовме на кај пописот, но сега за ова, каде што е многу важно, каде што ги нема и тоа е лошо. И тоа е лошо. Значи зборуваа за, значи и они употребуваат термини како предавници, како ова, како она. Да. Сега самите они молчат. И тоа е лошо. Сега треба да излезат и да кажат. Јас да сум на нивно место, ќе излезам и ќе кажам еве, што е целта, зашто преговарам и кај сакам да стигнам. Да. И гледавме, имавме некоја средба нели меѓу архиепископот Стефан и српскиот патриарх Порфири, таму нешто е договорено. Еве да видиме што е договорено. Добро, ајде нека излезе на крај вие како што велите да бидеме да ја гледаме чашата полуполна, нека биде една гениална стратегија за добивање на автокефалност. Не е бит, види, што и да биде, на крај види. Црквата ако заклучат владиците дека влегле во приказна која што не му одговара на македонскиот народ, само нека бидат отворени и транспарентни, нека се потпрат на тој народ, тој ќе ми ја даде патот надвор од таква ситуација. Ако да речеме тргнале во таква насока. Ако тргнале во насока каде што ќе стигнеме на крај до полна автокефалност на Македонската православна црква како македонска национална црква, честитки. Добро, ќе го оставиме црковното прашање, имаме уште 6-7 минути до крајот вечното прашање, значи евроинтеграциите. Датумот. Датумот, значи до каде сме со датумот.
Како би искоментирале последната изјава на министрот за надворешни работи Бујар Османи, не е последна, туку меѓу последните, кога го кажа она што мене ми прилише големо внимание, дека доколку сега не се реши ова до јуни или до кога и да биде, тука некој тој период, дека државата, владата веќе нема енергија да се занимава со ова прашање и дека на некој начин тоа ќе биде ставено веќе во втор план. Значи, тоа е според мене една, доколку е Пораз, така, па е секако драматична најава за една промена на политика. Значи, дали е така ќе видиме, но како би искоментирале таа најава? Па прво, министерот Бујар Османи ја ќе бидам посреќен ако излезе и каже што се преговара. Тој излезе во собрание без документ. Се сеќаваш кога беше на брифингот што го даваш пред пратениците. Не знам, претпоставам дека и вие како медиумска куќа учествувате на оние негови неделни брифинзи кои ги прави. Учествувам. Таму објаснува тој што се преговара. Ја не видов да објасни што се преговара. Па добро, освен оние што ги знаеме сите општиот тој Ама ги знаеме 5 како плюс 7 некои тие општи точки, како викаат србите на тукници, нели? Ама не знае. точките, сега деталите да. никој не ги знае. Сега. Ама таму е, нели, ѓаволот каде беше во деталите, нели? Така што не знаеме зашто се случува, што се преговара. Види, ја мислам дека имав еден проблем кога се не знам зошто има потреба од рационални луѓе да се однесуваат како религиозни фанатици. Значи, кога дојде Кирил Петков, имаше такво еден квази религиозен занос, кај еден огромен дел од македонската јавност и македонската политика. Као дошол Месијата да спасува Македонија. Кирил Петков нема една единствена изјава дадено со која што тој одстапува од бугарската државна и национална политика кон македонците. Една изјава нема. Точно, тој зборува убаво, елоквентно, тој е позитивен, а содржински што кажува? Ништо не кажува. Дали содржински Кирил Петков има дадено една изјава каде што тој во неговите визии за македонците се разликува од Каракачанов или од Борисов или од Радев или од другите. Нема содржински. Нема давано, ми се чини, за етничкиот идентитет, за јазичниот, такви... за посебноста, ништо нема. Па како ние тогаш заклучуваме дека тоа е различно? Добро, доколку ги знаеме околностите под кои он функционира, дека владата му е на стаклени нозе, дека таму има многу силен консензус за ова прашање, мислам дека му е тешко да каже било што друго. Види, реално сега, реално зборуваме сега. Ти си паметен човек. Тој е нов политичар. Не, ти си паметен човек. Се сеќаваш ли на онаа комисија, онаа комедија Глупавиот и поглупавиот? Да. И сега овој вика на девојката, нели? Има ли шанса ја и ти да бидеме заедно? Оваа му вика многу мала шанса. Овој вика 1 у 100, она вика не 1 у милион. И он вика значи има шанса. Да. И се исто во муабете се. Не он у коалицијата на друго. Ако не у коалицијата, да ме кон само што едва чека нас да не признае. Од каде ги вадат овие работи? Јас сум убеден, убеден сум дека ниту еден приватен разговор во 4 очи дури која биле со Ковачевски, со Пендаровски, тој таков сигнал нема пратено. Нема пратено. Значи тоа е дете на таа средина. Ние што без разлика точно бил Харвард, Марвард едно друго, меѓутоа да победиш на избори, ти зборуваш како бугарин, не како американец. Добро, да излезов дека некој македонец или албанец во Македонија во политиката и да зборува како американец. Нема никој да го препознае како дел од нашата политика, нема да го избере. Значи, не знам на што се темелат ови. И се надевавме на ова ти што викаш. Некои мрачни сили у позадина, тука нешто притискаат Бугарија да попушти. Добро, тука имаше официјално многу силен притисок од Соединетите американски држави, отворен вака. Барем тоа што го не, официјален притисок имаше во Македонија да го смени името. Видовме како тоа изгледа. Ја не видов такво нешто во Софија. Тие сами се жалеа, сами те кажаа дека се подсилен американски притисок. Дали го видовме очигледниот американски притисок врз нас да се смени името? Го видовме. Како изгледаше тоа многу брутално. Кај нас ја не видов притисок, зашто притисок? Како немаше притисок, не зафркавај. Што беше цела шарена револуција, сите тие работи? Дека притисок беше и потоа целата работа и целата. Па не би се согласил баш како не беше притисок да се смени. Ако сакаме, дали ја откажаа посетата на Петков американците на Вашингтон? Петков сега беше во Вашингтон, не? Ама дали му ја откажаа посетата? Не. Па кој е тој притисок?
Добро, тоа може да дебатираме дали има или Не, нема. па знаеш, притисок сакав- не, дај ве молам решете таа работа. Тоа притисок. Пак повторно сакам да ве прашам, Да. значи Може би види, како може би дипломата, малце и драматизираат бугарите, знаеш. Ние сме под притисок едно друго. Знаеш, како мало дете кој го тераме да јаде броколи. Па сега, знаеш, нека Не, за плаче тоа- дека не му се дадат броколи. Сакам повторно Сега, да ве прашам, кажи. бидејќи Боцевски, ова доколку што Бујар Османи кажа е прилично драматична промена на македонската надворешна политика, бидејќи на некој начин не се откажуваме од евроинтеграциите, но тоа го ставаме во втор план. Значи, тоа е... Да, што ќе биде во според прв мене- план? Па не знам што ќе биде во прв план. Не знам, Но доколку е така, доколку ние немаме енергија веќе премногу да се занимаваме со тоа прашање, очигледно е дека на некој среден, краток или долг рок се откажуваме од тие евроинтеграции. Тоа сакам да ве прашам. Па види, Што понатаму, што би правеле? Дали тоа значи дека можеби она што го кажува и премиерот Заев предходно, кој вие не сакате премногу да го спомнувам, но еве како провокација, нема проблем. дека ако Европа не сака да не прими, ние ќе ја донесеме Европа кај нас. види, таа фразеологија ја слушам од која од 91 година. Се ја и ти сме доволно возрасни, помниме, така зборува и Клюсев и Кирил Глигоров. Нели, ако Европа не сака, ние натре ќе ја донесем, па ја донесовме. Овакво, не дека ова општество не се менува, дека нема промени, има промени, се ништо не сте. Меѓутоа, види, ајде па вака да ја поставиме тезата. Што ако добиеме датум и се најдеме онаму каде што се наоѓаат во преговорите Србија и Црна Гора? Заглавени. Дали е тоа чекор напред? Како ќе реагира нашето општество ако се најдеме таму каде што тие се наоѓаат? Па сега мислам дека со Бугарија отприлика тоа е еден од споровите, дали сега ние би утврдиле еден прецизен документ според кој потоа нема да бидеме блокирани на секој чекор Бугарија или... вика не ве блокирам. Така? Да. Црна Гора ја блокира Хрватска, Србија ја блокира Хрватска, не. Сите можни погледи ги има отворена Црна Гора. Колку има затворено? 3 каде што нема европско законодавство. Добро. Србија од 22 погледи колку има затворено? 2 каде што нема европско законодавство. Добро, кај нас И според вечно траат преговорите. според изјавите на министерот Османи, предходно тоа и Никола Димитров го зборуваше дека ние сме многу понапред во тие европски поглавија, ние сме стигнати Па да, некој тоа го завршил. многу пред нив, понапред да. и би почнале некаде од средина, сега карикирам, кажано, меѓутоа, според работата. меѓутоа, дали тоа така се вреднува? Дали тоа така... Еве, јас сум убеден, Македонија утре да ги започне преговорите, по X работи, по X точки е пред Србија и пред Црна Гора. И генерално во цел, еве, за тоа се согласуваме, сега, тотално, еве, дека Македонија институционално, законодавно е поподготвена во однос на ЕУ од Србија и од Црна Гора. Точно. Согласувам. Дали тоа значи дека нема да биде во иста ситуација каде што сега Србија и Црна Гора? Ќе биде во иста ситуација. Зошто? Затоа што очигледно нема конечна одлука во Европската унија околу статусот на земјите од Западниот Балкан. Факт. Значи Европска унија нема донесена одлука дали и како и кога ќе не приема нас таму. Сега што е тоа што ние можеме да го направиме? Јас да сум на местото на Бујар Османи и да сум на местото на Маричич. Би се обидел да ги бомбардирам европејците со идеи кои што ќе ми дадат влез во заедничкиот европски пазар, кои што ќе ми ги дадат сите придобивки од членството без да сум формално член. На тој начин би ја вкотвил земјата во Европската унија, би ја вкотвил македонската економија во европската економија и би ја овозможил слободен проток меѓу Македонија и целата Европска унија. Ја тоа би го правил. Еве, ако ме прашаш мене што јас би правил... Отприлика тоа што го предлага Макрон сега. Макрон не знам дали го предлага тоа. Макрон предлага многу помалку од тоа. Тоа е проблемот. Да. Добро, господине Боцевски, ви благодарам за ова гостување. Повели. Ова беше Ивица Боцевски и со ова го завршуваме ова студио. 10 ви благодариме на вниманието и довербата. Останете со програмата на телевизија 24.